Во сабота стартува пролетната полусезона во Втората македонска фудбалска лига со натпреварите од 16-тото коло. А втори дел од сезоната ќе носи неверојатна борба за која екипа да има директен влез во Прва лига, а кои две да играат бараж за можен влез во елитата. Охрид, Шкенди, Речиново, Брегалница, Беласици, Скопје ќе водат борба на фудбалските терени низ Македонија. Една екипа од овие сигурно ќе игра во Прва лига следната сезона, а две преку бараж ќе се обидат да бидат подобри од прволигашите кои ќе се борат за опстанок преку бараж во елитата, додека пак две екипи ќе извисат и следната сезона ќе бидат одново второлигаши. Сите екипи се засилени. Охрид и Брегалница го сочуваа костурот на тимот и го надополнија со неколку нови фудбалери. Најмногу менуваше Шкенди Рачиново, кој има повеќе од десетина засилувања, а исто и толку разделби. Беласица се раздели со неколку играчи, а донесе неколку нови засилувања, додека пак Скопје влегува значително засилен со неколку искусни фудбалери. Оценка ќе се обидуваат и Новаци и Детон и Плочковица да направат некои изненадување и сигурно е дека ќе бидат екипи кои ќе решаваат околу врвот на самата табела. Сите пет екипи имаат отворени амбиции и сакаат следната сезона да бидат дел од елитата. Охрид е постојано на самиот врв во Втората лига изминатите сезони, како и Беласица. Шкенди Рачиново по долги години се врати во Втората лига и веќе сака влез во елитата, пак Брегалница по неколку сезони има шанса да се врати во елитата, исто како и Скопје. Во рамки на првото пролетно коло, веќе ќе гледаме дерби во Струмица меѓу Беласица и Охрид. Шкенди Рачиново ќе има лесна задача против Преспа на домашен терен, а исто ќе биде и со Скопје кој ќе гостува кај Слог од Виница. Неизвестно ќе биде гостувањето на Брегалница во Гевгелија кај Кожух, бидејќи овие две екипи на стартот на новата сезона одиграа 0-0 во Штип. Секоја грешка, односно пораз или реми, ќе донесе многу промена на табелата, а победа и три бодови носи можност за прогрес на врвот. Во пролетниот дел ќе се одиграат 15 натпревари, а во игра се 45 бодови.